Асоцијацијата за демократски иницијативи од Гостивар, Мултиетничката асоцијација Флоренс Најтингел и Стопанската комора на Северозападна Македонија во Кичево организираа јавна дебата на која беа презентирани првичните наоди од проценката на интеграцијата на етничките заедници и меѓуетничките односи во општина Кичево. За време на јавната дебата беа презентирани наодите од спроведувањето на локалните стратегии и посебните политики поврзани со интеграцијата на етничките заедници и меѓуетничките односи во општина Кичево. Дополнително, заклучоците и препораките кои произлегува од дискусијата со учениците ќе бидат вклучени во финалниот извештај, во кој ќе бидат опфатени девет мултиетнички општини: Брвеница, Врапчиште, Гостивар, Јегуновце, Кичево, Куманово, Маврово Ростуше, Струга и Тетово. Резултатите од истражувањето покажуваат дека сите општини имаат традиција на добар мултиетнички соживот, односно имаат добри интеретнички односи. Она што недостасува е проактивност на Комисијата за односи меѓу заедниците во сите општини, во сите девет проектни општини, нивна поголема видливост меѓу граѓаните во општините и земање во предвид на нивните одлуки од страна на советите, односно општините кои што имаат формирано комисија за односи меѓу заедниците. Јавната дебата беше дел од проектот „Различноста е во мода: промоција на мултикултурализмот на локално ниво“, кој е финансиски поддржан од Европската Унија, претставувана од делегацијата во Скопје.